Добар ден. Со денешната емисија на Фактор Здравје уштирнаш ќе ви докажеме и ќе ви покажеме зошто физичките вежби и физичката активност од една страна представува одлична превенција за здравјето, а од друга страна како покрај терапевскиот пристап во однос на темата физичката активност и тоа како може да ја подобри вашата здравствена слика. Ви посакувам и денеска добре дојде во Фактор Здравје, а деталите од темата и рубриката истражувањата докажаа следуваат веднаш по оваа најава. Тим на научници од Универзитетот во Отава, Канада, докажаа дека освен физичките вежби и анаеробните вежби покрај на телото можат да делуваат позитивно и врз мозокот. Одамна е докажано дека вежбањето создава неврогенеза, односно формирање нови неврони или мозочни клетки и поправка на оштетените што е основа за здрав мозок. Учењето на нов спорт или нова вежба ја предизвикува способноста на мозокот да ги ремоделира врските меѓу невроните. Најочигледен и релативно непосреден ефект е така наречениот runner's high или тркачки хај. Тоа е чувството кога после еден или два часа аеробна вежба се чувствувате еуфорично по долг период. Ова чувство е предизвикано од природните опојни дроги кои телото ги создава за време на вежбањето. Овие химикали влијаат на деловите на мозокот поврзани со емоционалното процесирање и притоа телото обезбедува доволна доза на природен антидепресив. А реков и ке повторам, физичката активност покрај во однос на превенцијата може да делува и во синергија или во сооднос со терапевскиот пристап во однос на денешната тема проблеми со циркулацијата. Оваа тема денеска ќе ви ја презентираме и ќе ви ја донесеме преку стручниот коментар на магистер фармацевт Билјана Божиновска, менаџер на аптеките ДНА Анифарм во трговскиот центар Капитол и на селбата Хром од Скопје. Добар ден и за вас денеска и добро дојдовте во Фактор Здравје. Како сте? Што има ново во ДНА аптеките? Одлично сум, фала за ваша покана. Во ДНА аптеките нема ништо ново, се и постаро, функционираме беспрекорно. Едноставно пациентите се секогаш на прво место и советите кои што нели безрезервно ги даваме, верувате дека само ни ја зголемува и ни го зголемува обемот за работа. Ви донесе ли пролета повеќе полет, повеќе занес, позитивно расположение? Па, што позитивно, што негативно, меѓутоа битно е секогаш расположението да е во некоја рамнотежа. Јас сепак преферирам нека е позитивно повеќе. Така. Благодарам за овој воведен дел и посакувам убаво да се чувствувате како и јас во ваше друштво, а деталите од темата и нашата нова заедничка можност за комуницирање ќе следува по блокот реклами. Кога зборуваме за денешната тема проблеми со циркулацијата, сметам дека е значено да се напомене дека циркулаторниот систем го сочинува венската и артериската циркулација, односно артериите се тие крвни садови кои што ја носат храната или крвта богата со кислород до секоја, буквално секоја клетка во човековото тело, а наспроти нив вените се тие кои што ја враќаат крвта со штетните материи кои што понатаму се исфрлат преку организмот и така циркулира или се создава циркулаторниот систем или системот за циркулација. Многу повеќе за проблемите и како да се најде решение или третман на проблемите со циркулацијата, денеска ќе ви пренесеме преку разговорот со магистер фармацевт Билјана Божиновска, менаџер на аптеките ДНА Анифарм во трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје. Повелете на еден од двата понудени телефонски броеви и вие сте добро дојдени да соработувате денеска со нас. Како вие како магистер по фармација го дефинирате циркулаторниот систем и кои се основните карактеристики кои што го карактеризираат и следствено на тоа до какви проблеми или кои се најчестите проблеми кои што се создаваат во овој циркулаторен систем? Така. Во воведниот дел одлично напомена дека артерите се оние крвни садови кои што крвта ја доставуваат богата со кислород и храна до секоја клетка, каде што преку овој систем е многу битно да имаме правилен проток за да може секоја клетка да биде добро исхранета. Доколку не функционира артерискиот систем, значи доколку крвните садови или артериите нема доволен проток, имаат наталожено масни клетки, истовремено изгубиле своето тело, еластичност или ради други X причини имаме некои дадени оштетувања, не само што нема да дојде до нивото на клетка до потребната храна и кислород, туку сето тоа ќе резултира до одредени понатамошни оштетувања на функциите на ткивата и органите. Колку што е битно крвта да дојде до клетката за да исхрани со храната и кислородот кој што е необходен за да функционира истата, потребно е да функционира и венскиот систем, односно сите оние разградни продукти, метаболити, јаглероден диоксид
жит, кои што при самата работа клетката ги ослободува. Венскиот систем, значи, е оној кој што ги зема сите овие отпадни продукти и понатаму ги носи, ги преработува во соодветните органи каде што се прочистува таа крв, се снабдува повторно со хранливи материи и така исхранета со кислород и храна преку срцето, кој што е сепак витален и битен орган, се испумпува понатаму до секој ткиво и орган. Токму заради ова мораме да нагласиме дека функционалноста и на вените е многу битна. Вените како крвни садови кои што ја носат, ова на некој начин онечистена крв, богата со метаболни продукти, јаглероден диоксид, мора соодветно брзо да дојде до црниот дроб, значи каде што се, рековме, снабдува со слободува од метаболни продукти, се снабдува со потребната храна и енергија, која што понатаму преку белодробниот систем, значи се слободува од јаглеродниот диоксид, се снабдува со потребниот кислород и преку срцето понатаму се дистрибуира повторно преку артерискиот систем до сите ткиви органи. Секој нефункционирање на венскиот или артерискиот циркулаторен систем доведува до одредени проблеми. Кои проблеми ќе се јават, многу често зависат и од навиките на самите пациенти. Ние сме свесни дека имаме сите одредени генетски предиспозиции, нормално како што стареме, не може да влијаеме. На кои што не може да влијаеме, меѓутоа како што старее самото тело и човекот старее неговиот циркулаторен систем и крвните садови, меѓутоа преку одредени животни навики ова старење можеме да го забавиме. Пушењето е висок ризик фактор. Внесувањето на масната храна и незаситените масти во поголеми количини е исто висок ризик фактор. Несоодветната физичка активност, луѓе кои што се повеќе пасивни, нема доволно физичка активност, е исто многу висок фактор. Стресот кој што почесто го напоменувам и кој што постојано не опколува е четврт висок ризик фактор за пациентите. Едноставно се доведуваме до состојба што понатаму и што е она што треба да го препорачаме кои би пациенти кои што имаат одредени кардиоваскуларни проблеми. Секогаш се зависи од тоа кога се фатени овие промени на кардиоваскуларниот систем. Имаме ситуации кога симптомите се чувствуваат многу доцна, кога веќе имаме поголемо оштетување на крвните садови и каде што токму овие оштетувања можат понатаму да доведат до големи проблеми во функционирањето на другите ткиви и органи. Имаме моменти каде што пациентите симптомите, рековме, ги чувствуваат многу доцни, затоа превенцијата и ваквата едукација преку одредени советувања со фармацевти, со своите матични доктори, пациентите ќе знаат што е она што треба да го променат во својот начин на живот. Физичката активност, ја споменавме, каде што многу често поготово пациентите кои што се повеќе од 6 часа постојано, значи во седичка позиција, каде што им е нарушена циркулацијата, поготово во долните екстремитети, одлично може би ги било... чувствуваат како студени, нели? Нозе, да, раце. Може, и како студени нозе и раце, некои ги карактеризираат како се многу чести грчеви кои што особено се јавуваат навечер кога мускулатурата ќе се релаксира, некои ги карактеризираат со отоци кои што се јавуваат на нозете потешко кути во движење, а имаме одредени пациенти кои што манифестираат заради позицијата, значи на главата и вратот, се почестото работа на компјутер и седечка позиција доведува до спондилотични промени кои што понатаму ја ремета циркулацијата и приносот на храна во мозочната функција. Така да се чувствуваат, многу често се јавуваат пациенти кои што се жалат за вртоглавици, изујање во ушите, омалаксаност и токму тие пациенти ако навреме не ја променат навиката за редовна физичка активност, истовремено правилна исхрана, верувате дека овие симптоми може само да се зголемуваат и да доведува дури од одредени психолошки промени. Значи, анксиозност, депресивни состојби и други промени на нервниот систем. Заради тоа, рековме дека колку артерите, толку и вените се многу битни како ќе функционира секој орган и секој ткиво во нашето тело. Имаме состојби каде што пациентите не само што маснутите како маснути ги има во однос како циркулирачки масти, имаме состојби каде што тие маснути не се присутни преку крвната слика, рековме, не може да се диагностицира дека имаме покачан. Уредна е, да, крвната така, слика. Така, уредна е, нема холестерол, поготово оној LDL или холестеролот со мала густина кој што е особено високо ризичен кај пациентите кои што се таложат под зидот на крвните садови. Крвните садови кои што имаат вака намален лумен или проток, кај пациентите доведуваат до многу често одредени кардиоваскуларни промени.
Тоа значи повеќен крвен притисок, одредени пациенти појава на ангиозна болка, која што најчесто се манифестира како позната градна болка. И кај овие пациенти мора редовно следење кај одредени интернисти или кардиолози, каде што ќе се види точно проводноста и на коронарните крвни садови. Коронарни крвни садови, многу често го споменувам и го слушаат пациентите. Токму тоа се оние крвни садови кои што носат храна и кислород до срцевиот мускул. За да срцето функционира и работи, тоа е дел и орган во нашето тело. И колку како што сите органи треба да се снабдат со храна и кислород, а до од нив да се одведат метаболните продукти и јаглеродниот диоксид, истата така таа потреба има и самиот срцев мускул. Отука и потребата да и самите коронарни крвни садови бидат значи добро проводни за да функционира срцето како еден витален орган. И со ова пред да го слушнеме и првото јавување, може да констатира дека има многу луѓе по крвните садови, може да се препознае дали се стари, односно млади, не по годините, и бидејќи има ситуации каде што млади по возраст луѓе заради оштетени крвни садови да бидат стари, нели така. Човекот е стар колку што се млади или стари крвните садови и обратно, по возрастни луѓе да имаат функционални и витални крвни садови што овозможува добра циркулација. Так. Но ќе се вратиме на оваа констатација по првото јавување денеска. Добар ден. Ало, добар ден. Господи, добро дојдовте во Фактор здравје, ве слушаме. Ви благодарам. Поздрав до вас и до вашата гостинка. Благодариме. Ме интересира поврска со циркулацијата. Добро. Пред една година имав транзиторна исхемија. После направената магнетна резонанца не се утврдени промени во мозокот. Така. Само е најдено на ниво C5, C6, дискус хернија градус 3 со компресија на медија спиналис и централна стеноза на спинален канал. Так. Ме интересира, дали може овој дел, тука кај што е подстеснет по овој протокот на циркулација, да направи транзиторни схеми? И дали вежби помагаат за врат, што ги препорачуваат физикалците, и ова оковратникот што се носи? Так. Благодарам. Физикалците, да. Предпоставам, мисли на дипломираните физиотерапевти, да, да, да не бидеме грешно или погрешно. Да, тоа се физиатрите, да. Секогаш кај ваквите пациенти мора консултација соодветно со невролози и физиатри, за да преку соодветната физикална терапија се овозможи функционалност и соодветен проток на храна токму во спиналниот дел, тоа е значи вратниот дел од кичмениот столб или ребетниот мозок, од каде што во основа излегуваат и нервацијата и нервите за горните екстремитети и од тука поминуваат битни крвни садови и нерви кои што ги пренесуваат разбите до централниот нервен систем. Значи, ние во основа, како фармацевти, многу длабина во оваа тематика немаме, меѓутоа, околу вратникот е многу често препорачано од страната на физиатрите и затоа секогаш велиме дека она што физиатрите и невролозите во вакви ситуации ќе препорачат, а имаат искуствено доста пациенти кои што го имаат овој проблем и тоа, за жал, се почесто кај се помлади особи, токму заради нели работните активности кои што не наведуваат дека компјутерот и повеќе од 5 до 6 часа во текот на денот го користиме, немаме соодветна физичка активност. И бидејќи самата физикална терапија најчесто се применува 2 до 3 пати во текот на годината, неопходни се секојдневни вежби кои што физиатрите да и физиотерапевтите, така е, физиотерапевтите ќе ги препорачат, затоа што на тој начин се овозможува подобра флексибилност, подобра прокрвареност и исхранетост на самиот спинален дел, каде што сепак имаме стеноза, како што кажа пациентката, тоа е еден вид стеснување, од кое што понатаму нечин имаме неправилна исхрана и на централниот нервен систем. Благодарам за овој одговор и веднаш ќе се вклучиме со второто јавување денес во Фактор здравје. Добар ден. Ве поканувам повторно да се јавите, ги имате телефонските броеви на вашите мали екрани, а по кратката пауза за блокот реклами повторно ќе ја продолжиме денешната тема проблеми со циркулацијата со магистер фармацевт Билјана Божиновска.
Проблемите со циркулацијата е денешната тема во Фактор здравје и повторно ќе подсетам на 609-1924 и 609-1925. Добро дојдени се вашите прашања, кои што денеска може да ги поставите до магистер фармацевт Билјана Божиновска, менеджер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје. Кажавте дека симптомите на проблемите кои ќе се јават со циркулацијата варираат, може да предизвикаат вртоглавица, депресија, анксиозност, болки во главата, но она што ме интересира и што сакам да нагласим е дека кога ќе се појават проблемите, обично тие промени во циркулаторниот систем се иреверзибилни или неповратни и што како последица може да дадат ако ненавремено и несоодветно се третираат. Бидејќи рековме промените во основа се иреверзибилни, постојат начини на кои што може да се подпомогне преку одредена медикаментозна терапија, а во дадени ситуации за жал кога е многу доцни и оперативни зафати со цел за да се подобри протокот во тие артерии или веди. Артериите кога имаме, рековме, намален лумен заради таложење на масти или заради намален еластичност, несоодветен проток на крв, на крв до одредените ткиви органи, имаме исто и еден многу често висок ризик фактор, бидејќи станува збор поготово за можност кај овие пациенти да дојде до агрегација на тромбоцити, каде што формираните тромби понатаму се причинат до да доведат до одредени инфарктни состојби. Дали е тоа инфарктна состојба, значи на срцето, мозокот, кој што се како витал органи најчесто загрозени и може да исто имаат и летален исход. Истовремено, ваквото згрчување или коагулација на крвта доведува и до други проблеми, каде што може да направат проблеми во неправилното снабдување и на екстремитетите, значи рацете, нозете со потребната... Да се запуши одреден така крвен сад, поради што тука многу често мора интервенцијата да биде брза и токму таа брзина на интервенција зависи колку ќе се остане функционално ткивото, односно органот кој што е засегнат во тој момент. Доколку навреме се фати, постои можност за одредена медикаментозна терапија, значи тоа се одредени ликови кои што истовремено ќе направат разредување на крвта со што би ја подобриле циркулацијата. Тоа се најчесто одредени антикоагулантни ликови кои што се добро познати и голем дел од пациентите дури кај во превентивни мерки и сврхи ги користат. Тука може да бидат одредени додатоци во исхрана кои што се хербални или билни препарати, добро познатата гинко билоба кој што исто делува на некој сличен начин како аспиринот или ацетилсалицилната киселина преку разредување на крвта и намалувањето на бројот на тромбоцитите. И сите овие додатоци во исхрани медикаментозна терапија мора секогаш да биде контролирана од страната на матичните доктори и специјалистите од одредени хематолози. Се зависи, рековме, од стадиумот на болеста во која што е фатен. Заради тоа што неконтролираната употреба може да доведи до толкава разредување на крвта што може понатаму да даде и несакани крвари. Да слушнеме уште едно јавување на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Да слушаме, господине. Поставете го вашето прашање. Се јавувам од тетон. Поздравувам емисијата. Благодарам. Поздрав и до вас. Имам проблем нешто со главата и ушето. Бев и на компјутерско снимање, бев и на нервно, бев и свекаде. И ушето не престанува да зује нон-стоп, имам повремени вртоглавици уместо само газери. Така, терапија, нешто соодветно, дали е препишена или препорачена терапија од специјалист? Терапија, ништо да се не дава тамо само тие депресивни некои апчиња и тоа ти викави. Така. Дали доплер нешто е направено или некоја компјутерска томографија? Компјутерска томографија прави компјутер. Во тетово нема ништо, а ушето 90% може да кажем дека не чујам со тоа уше. А плюс тоа што не чујам, него проблемот мене ми е што нон-стоп зује. А највише ми зује на сабајле, кој ќе станем од спијање. И главоболка спомена. Да, благодарам за вашето јавување од тетово. Поздрав и се извинувам пред одговорот. Уште едно јавување имаме во овој блог. Добар ден. Ало, добар ден. Ало. Добар ден. Го слушаме и вашето прашање. Ќе ве поканам повторно да се јавите. Може би и средното уво е засегнато или... Така, да. Средното уво може би е засегнато, сепак мора тука специјалистички преглед, дали тоа на оториноларинголог или одреден неуролог, затоа што тука имаме многу битни фактори кои што може да доведат, нали, до ова зујање во ушите, вртоглавици, поготово во утринските часови, каде што, рекоа, се...
ток му се жали ток од овие симптоми пациентот. Бидејќи спомена дека се е на третман на одредени антидепресиви, можеме да заклучиме дека нервниот систем и текако страда во вакви ситуации кога имаме неправилен доток на крв, значи не само до внатрешното средно тубо, тука се наоѓа и центарот за рамнотежа. Пред некоја известна емисија изборувавме токму за вртоглавицата како честа причина, така да сепак овие пациенти мора да се обраќаат на кај соодветните специјалисти, матични лекари, и секогаш не е надмет да се земи и второ мислење во однос на компјутерската томографија. Затоа што не бил на оториноларинголог, така, господин. Така, да. Мора да се консултира со неколку доктори специјалисти, затоа што решение за овој проблем има и не е, се почесто се јавуваат пациенти што се жалат токму од овие симптоми на вертигот. И пред да го слушаме следното јавување, само она што го констатирате неколку пати во емисијата дека дотокот на крв е важен до секоја клетка, до секој орган, но многу, многу поважно е вредноста или количината на хранливи материи во таа крв, сигурно. Затоа ќе се вратиме подоцна што треба да се зема за да крвта биде поздрава, односно да биде поголема со хранливи, повеќе хранливи материи да содржи. Добар ден. Ало, добар ден. Го слушаме и вашето прашање во програма сте. Болен поздрав, добар си до докторката. Ви возвраќаме и ние на поздравот. Пред два месеци ми се појави вртоглавица голема. И ми се крена притисок од 180. И ја видов горе, прегледи се и беси се мацки, крвта се е супер, само малце мрслоти ми најдоа. Очно бев, нема ништо, ушто нема ништо. Нервно ојдов и дадоа бил да пија. Ево два месеци. Так. И са бајли и навечер. Добре. И бев денеска кај практичата вела, да ми турка, да ми се врти. Чине пил ми вели земи навечер да пиеш. Ама било пил не вела пија да са бајле. Земи навечер пола цила рил. И так. Не знам доктор кај што да прати, циркулацијата ми е. Благодарам за вашето прашање. Да. Повторно еве имаме проблем со вртоглавица. Рековме дека многу чест симптом и променијата многу нагла на самата температура, притисокот во воздухот делува посебно кај овие пациенти. Морам да напоменам дека билобилот во основа е гинко билоба, она што е разредува крвта и ја подобрува циркулацијата. Како додаток. Како додаток во исхрана, значи или како хербален лек, меѓутоа од аспект на цинедилот кој што исто делува на подобрување на исхранетоста на внатрешно тубо каде што се наоѓа центарот за рамнотежа, сепак матичните лекари се тие кои што секогаш имаат искуство со вакви пациенти, терапијата е соодветна и според мене треба само да се следи и да се најде соодветниот препарат. Имаме индивидуални искуства. Препарати кои што може кај 80% од пациентите ќе дадат одлични резултати, кај 20% го нема тој ефект. Така да добро би било доколку одредена терапија и после месец дена внесување нема ефект, соодветно да се замени за соодветна терапија од друг производител, за да едноставно добиеме она што треба да очекуваме од самата терапија. Уште едно јавување имаме на линија, но кратко подсетувам дека магистар фармацевт Билјана Божиновска, менаџер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје денешна пред се ваша гостинка во Фактор Здравје. Добар ден, во програма сте? Ало, добар ден. Одлично ве слушаме, господине. Докторката? Да, фармацевтка, магистар по фармација. Добре. Сепак, дај тие се... Сакам да прашам докторката, јас од нозите имам мак. Добре. Од колена надолу, циркулација не имам на двете нози и имам големи болки. Така. Сум била на лекар, ми има дајано некоја маст, вода, облог имам клавано на црвенивото, не помага ништо. Сакам да ми ја објасни докторката, од што може така да биде. Аз се движам нон-стоп. Постојано се движи. Килажата ја имам, например... Килажата рече имам, значи големе на телесна тежина. Благодарам за вашето прашање и интерес. И уште едно имаме прашање во овој блок и ќе одговорите на двете јавувања. Добар ден. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Добро дојдовте и вие, господи. Одлично ве слушаме. Голем поздрав до емисијата и до докторката и до вас. И до вас испраќаме. Имам сличен проблем со гледачите, ама се клучив. Добро. Имам дископатија на 5 и 6 пршлен и спондилоза. Так. Правев томографија, ми рекла дека немам доволно циркулација во мозок. Ми пучат многу ушите и имам мјака вртоглавица. Ев, секаде, и на нервно, и на ушно, се што беше за вртоглавица, за нерви, за депресија, пијам мапчиња, било-бил пијам, ентан пијам, не ги менјаат лековите, јас немам ништо подобрување. Сега бев на терапија, ама не можам да
поднесам струја само на масажи. Така. Добро. Благодарам ви за вашето прашање. Циркулација нема, а со тежината сум малку по-полначка, 4 години имам, слабо се движам. Така. И сега проблемот што да правам? Благодарам за вашето прашање и како заеднички имените на овие две прашања би надополнил јас едно прашање, што во однос на исхраната и додатоците во исхраната, вашето искуство може тука да помогне. Така, исхраната секогаш кај ваквите пациенти треба поготово оние што страдаат од повишена килажа или килограми кои што дополнително што го оптеретува не само зглобовите куските, туку и циркулаторниот систем. Треба да се внимава, односно да се намалат внесот на масната исхрана, поголем внес на храна богата со витамини, минерали, значи тоа се пред се зеленчукот и протеините да бидат малку повеќе застапени во исхраната, а од друга страна пак и пациентите кои што сепак земаат одредени додатоци во исхрана и лекови кои што посем извесен период немаат резултати, сепак би напоменала дека физичката активност е исто неповиден фактор, а зголемината килажа кај овие пациенти дополнително го оптеритува движењето. Значи, освен предходно што треба да се намали килажата во, значи, со одредена диета на исхрана, која што диетата ние ја сваќаме како, значи, ја водиме 2 до 3 месеци, ќе ги намалиме килограмите, а потоа истите тие понекогаш и дупло ги враќаме назад. Не, диетата значи режим на исхрана кој што ќе индивидуално го определиме она што нам ни одговара и кое што едноставно ќе го практикуваме до крајот на својот живот, секогаш во интерес на собственото здравје, затоа што храната е и лек на некој начин. Отоците кај господјата кое што кажа дека има малку повишена килажа и дека става и одредени облоги, во основа најчесто овие пациенти страдаат и од нарушена венска циркулација, каде што имаме неправилно враќање на крвта преку вените, бидејќи таа сама по себе како подејство на гравитационната сила на земјата, значи паѓа надоле, токму заради тоа крвните садови вените со текот на годините губат еластичноста, килажата дополнително ги оптеритува, а од друга страна вените, значи во внатрешниот лумен имаат залистоци кои што во основа со текот на годините ги попуштаат и дозволуваат крвта рефлексно да се врати назад, кои што повторно а со заради тоа и штетните материи. Штетните материи, неправилната циркулација, со што се ствара отоци на местото, поготово во долните екстремитети кои што го отежнува и такако веќе тешкото движење кај пациентите со повишена килаж. Кај овие пациенти, значи освен намалување на килограмите, одредена физичка активност. Докторите многу често препорачуваат и движење по скали, доколку тоа го дозволува нивната здравствена состојба. Тоа нека не биде никогаш нагло и веднаш, одеднаш да се движиме, например, под 50-те на скали. Доволно е 10 скали да поминеме во текот на денот нагоре-надоле, за да едноставно или со степување да ја подобриме циркулацијата во долниот дел на екстремитетите. Облозите кои што најчесто се стават од ацид и бурици во моментот се ефикасни, ги подобруваат, значи во моментот го третираат симптомот. Кај таквите пациенти се препорачува секогаш кога можат нозете, значи да се подигнат во вертикална положба за да се намали дејството на гравитационната тежа и да се подобри циркулацијата и одредени креми од типот на хепатромбини кои што ја подобруваат циркулацијата и спречуваат да се формираат тромби, односно да се прилепуваат тромбоцитите, едноставно да локално се подобри циркулацијата. Во однос на спондилотичните промени кај втората госпоѓа што се јави веќе на неколку пати дискутираме дека секојдневните вежби, па дури и мануелната масажа која што ја применува, благопријатно ќе делува доколку е дадена од соодветно стручно лице физиотерапевт. Затоа што на тој начин ја подобруваме со физичка активност мануелна масажа, значи локално циркулацијата, меѓутоа и секојдневните вежби кои што треба да ги применува во однос на движење на вратот, кои што најчесто физикалната терапија и физиотерапевтите им ги кажуваат за домашна примена, верувајте дека најмногу ќе помогне кај ваквите пациенти. И уште едно јавување, читам последно денеска за во Фактор Здравје е на линија. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме и вас. Ја поздравувам вашата најуба емисија што секогаш ја гледам. Ве познав по гласот, господјо. Да, и ја поздравувам Билјанчето. И ја чекав одамна да ја слушнам, оти однезе сакам уште еден одговор од неа барем. Со вртоглавицата. Те години ми се вртише свес. Так. И сите, од сите профили доктори се ме прегледаја. И до магнетни резонанци, до се. Сега е понамалена таа вртоглавица, меѓутоа пак ја осеќам и покри некои медикаменти што земам, так. Не ми поминува од било били такви работи немам. Се беше во ред.
Сепак потоглавицата си постои, ама не сега во толка форма колку што ја имам. Но сепак е намалена. Да се пие понатака, пак не имам сигурност во одењето рамнотежа. Да. Така, по-голема рамнотежа немам. Па се е во ред, крвна слика, уши, се е правено, од магнети, резонанси, глава, се. Ке добиете одговор од вашата билјанче, како што ве нарече нашата редовна гледачка. Дали антиоксидант некоја комплексна формула како носач на кислород еве? Знаете што, трајните оштетувања во одредени органи и системи, верувате, многу тешко се третираат. Затоа многу често напоменуваме дека треба да превенираме, порано да реагираме на симптомите кои што ни се јавуваат, за да болеста ја фатиме навреме, за да не направи некое поголемо оштетување. Или да одложиме да не се појави. Да, дај Боже, затоа рековме, превентивате секогаш најефикасно. Касна, меѓутоа ние никогаш не мислиме на своето здравје кога сме вителни, функционални и не мислиме дека ќе дојдат денови кога, нели, ќе настанат болести, кога треба парите да ги даваме за лекови, место да ги даваме во превенција малку за одредени додатоци во исхрана. Во однос на превенцијата, рековме, многу често го споменуваме и G132 Natural, кој што изобилува со вакви антиоксиданси, кои што на некој начин ги одржува вителни, здрави и млади крвните садови. Целта е на самите антиоксиданси, тука и ресвератролот, кој што како јака антиоксиданција подобрува еластичноста на крвните садови, и затоа многу често ги споменуваме французите дека како нација страдат најмалку од кардиоваскуларни болести и заболувања, затоа што имаат здрави крвни садови. Ресвератролот, кој што го има во црвеното вино, кој што тие често го конзумираат во нормално умерени количини, верувате дека превентивно многу делува. Е токму тој ресвератрол во голема концентрација го имаме и во G132, каде што можеме, верувате, да во превентива делуваме многу за здрави крвни садови и долг живот. Сигурно и не случајно денеска јас имам црвена машна, а ви имате црвено сако. Така. И кармин. Во интерес на емисијата, така. Да, и оваа крајна порака со која што ја објаснивме и нормално укажавме на проблемите со циркулацијата. Многу ви благодарам и поздрав до следното видување во месец април. Благодарам за поканата, секогаш ви стојам на располагање за овие прекрасни емисии. Со нетрпение ве очекуваме. Магистер фармацевт Билјана Божиновска беше денешна гостинка во Фактор здравје. За понатамошни информации ве упатуваме на нејзиниот тим во ДНА аптеките Анифарм, кои што се наоѓаат во Капитол, и на селбата Хром во Скопје. Поздрав до утре и секое добро.